120 нови еколошки автобуси за Скопје, но и за другите општини. Владата започна јавна набавка со која треба да се поднови возниот парк во градскиот превоз. Премиерот вели дека со оваа иницијатива се прави голем чекор напред за почист воздух и пристојна животна средина за граѓаните. Владата на вчерашната седница донесе одлука за отпочнување на постапка за набавка на 120 автобуси. Од тие 80 ќе бидат наменети за јавното сообраќајно претпријатие во Скопје, а 40 ќе бидат во оваа првична фаза распределени на другите сообраќајни претпријатија во општините. Тоа што е важно е што нема да има загадување и така натаму, нешто што им е очајно потребно на граѓаните, посебно за време на грејната сезона. Граѓаните задоволни од најавата за поднова на возниот парк. Се надеваат дека со набавката автобусите ќе доаѓаат поредовно и дека ќе се намали времето на чекање и метежот. Да, супер е одлуката, одлично. Сигурно ќе биде подобро. Нема да има загаденост толку многу. Да, ја поддржувам. Ако се еколошки, да. Ако се на некои овие горива што се штетни, не. Да, еколошки услови, зошто да не? И така воздухот е загаден. Јас мислам дека убаво би дошло за целото население. Сѐ би било во ред. Дај Боже така да биде. Како не би биле задоволни? Убавина е. Да. Па би требало. Иначе со овие распаднати више кај ќе одиме? Просечната старост на автобусите на ЈСП е 13 години, кога беше направена и последната голема набавка.